Зен инклузивното суаре е дел од иницијалната фаза на проектот за основање на брендот Зен, адаптирана мода од иднината, бренд кој ќе ја направи оваа земја горда, бренд по кој ќе бидеме препознавани во светот. Како српскиот бренд Џоковиќ, како хрватскиот бренд Римац или словенечкиот Горење. Денешниот ден, 25 септември, со златни букви ќе биде испишан во историјата на брендот Зен. Зен Inclusive Soiree. Просечното време за облекување кај лица без хендикеп изнесува од 2 до 5 минути, а кај лицата со попреченост тоа трае и до 10 пати подолго. Адаптираната облека, прилагодена за специфичните потреби на лица со попреченост, пружа удобност, поголема самодоверба и безвременски изглед. Колекциите на Зен, адаптираната облека, ќе го намали процесот на облекување и дотерување кај лицата со попреченост на пола од потребното време, споредено со користење на неадаптирана гардероба. Честитам, Гере, вистинско уживање беше оваа ревија. Веднаш по завршувањето, како се чувствувате? Заокружување на една мисија и крајот на почетокот. Јас би рекла дека ова е еден микулец за нешто што треба да се развива. Посакувате така, претпоставувам и вие, и дали веќе има некаква визија? Па реално ги видовте, ја видовте таа енергија, ја го осетивте тоа. Не е тоа секојдневна работа, да не се залажуваме. За тоа вреди да се живее. Оваа мисија, сонувам, полека почнува да се остварува. Сакам да постигнеме уште врвови. На почетокот сме, ама ова е огромен чекор и мислам дека сите тоа го пренесоа фантастично на пистите. Какви се реакциите во бекстејџот од моделите? Ние видовме спектакуларна модна ревија, сите беа фантастични како вистински професионалци. Какви беа нивните реакции откако заврши? Па ако ви кажам дека пола од нив пред плачење излегуваа, меѓутоа беа доста добро подготвени од наша страна и веќе кога излегоа знаеа што треба да прават. Ова го вежбавме, не беше еден ден, значи вежбавме долго време да постигнеме нешто вака и да ја создадеме, односно да ја формираме нивната хемија да изгледа како целина, нели? Секој од нив е карактеристичен и свој и оригинален. Мислам дека постигнавме голема ефектност и мислам дека инспириравме многу. Публиката беше навистина возбудена од почетокот до самиот крај. Она што би ве прашала е дали очекувате во иднина поддршка и од општеството, не само од државата, со оглед на тоа што е многу потребно. Нашата мисија е општеството да му пружаме широки хоризонти, а на општеството задачата е да ни дозволи тоа да им го презентираме и тие хоризонти да им ги отвориме. Јас мислам дека ова е прв чекор и ние нема да застанеме тука. Ова е само почетокот со сите проекти и проектчиња кои ги работиме, дека ќе влеземе буквално во секој еден телевизор, во секој еден телефон и дека едноставно нема да имаат луѓето друг излез освен да не чујат и видат. Ќе влезете во сечиј дом и во секое срце, јас гарантирам дека тоа ќе биде така. Ви благодарам уште еднаш од срце, честитам. Фала многу на вашето проследување, задоволство е да се има ваков медиум зад себе. Има неверојатна енергија, која што вечерва ја чувствувам до максимум. Носев панталони кои што се комотни, широки и носев исто и кошула, која што е исто комотна и дозволува да ја носам, а при тоа да може да не чувствувам никакви тегоби при носење и слично, бидејќи оваа облека е наменета за лица со попреченост, а оваа облека овозможува да можам да функционирам во нејзе и да ја носам за секоја прилика. Бидејќи ние сме, односно, бидејќи имам проблем со при облекување вообичаено и морам да очекувам помош од другите, затоа оваа облека овозможува да ми се олесни и да им се олесни на моите родители конкретно да полесно ме облечат и побрзо и полесно и да биде згодна за секој ден. Ова значи многу за лица со посебни потреби, бидејќи е прво вакво дешавање, што се вика, прв ваков настан од ваков карактер и мислам дека е многу добро, не само за мене, за сите лица со посебни потреби, да видат, да се осетат убаво како е да се претставиш пред бина, пред многу луѓе, кои што сите очи се кон вас. И мислам дека преубаво. Кажете ми, во што сте облечен вие? Па, јас сум облечен во облека која што полесно може да се облече и полесно може да се закопчи. Фактички во случајов, бидејќи потешко можеме да се закопчаме, има магнети кои што автоматски само ги доближувате да се закопчат.